Адаптираниот простор за настава во природа и други активности кои што ќе им биде од голема корист на учениците, Основното училиште Свети Кирил и Методиј го пушти во употреба. Во присуство на гости од Ротари клубот Кочани Виница, кој што е донатор и го уреди просторот, пред присутните на свеченоста зборуваше Даниел Петровиќ, гувернерот на Дистрикт 1912, во кој што членуваат сите Ротари клубови од Република Македонија и Република Словенија, Игор Андреевски, претседател на Сојузот на Ротари клубовите од Република Македонија, претседателот на Ротари клубот Кочани Виница Влатко Димитровски и директорот на училиштето Даниел Кралев, кои што ја истакнаа значајноста на адаптираниот простор и неговата намена, како и резултатот од соработката на училишните установи со Ротари клубовите. Rotary International е една огромна Ротари Интернешнл е едно големо семејство кое што постои веќе 115 години, со 1 200 000 членови. И таа организација нас не доведе во Македонија во заеднички дистрикт со Словенија. Ние сме гости денеска на Ротари клубот Кочани Виница, кој што го овозможија овој прекрасен проект. Замислено е сите Ротари клубови да се поддржуваат и да се поврзани во дистрикт. И јас како гувернер го поддржувам тој дистрикт, а со тоа и сите клубови, посебно клубовите кои што се активни и кои што прават вакви првокласни проекти. Ротари во Македонија е организација која постои од 1931 година. Потоа, за време на Втората светска војна и после војната има една пауза во функционирањето и првиот возобновен Ротари клуб се основаше во 1995 година и од тогаш наваму во Македонија имаме постојан раст на движењето, имаме 19 клубови, еден од тие клубови е исклучително успешниот клуб во Кочани и Виница. Кога велам успешен, мислам на фантастичниот дух со кој се водени ротаријанците од тој клуб. Тоа се луѓе кои помагаат во заедницата. Едно од тие дела е ова сега што го гледаме. Овој проект е еден од многуте проекти на нашиот Ротари клуб Кочани Виница, кој што постои веќе 5 години и еден од многуте проекти кои ги имаме реализирано во изминативе 5 години. Идејата беше оригинална на Ротаракт клубот, која што заеднички ја разгледавме, се договоривме, здруживме сили, индивидуални напори, заеднички средства и еве, пред разговорите од пред една година денеска вродуваат со плод. Груба рамка на проектот е некаде околу 100.000 денари. Средствата се соберени што од индивидуални, од хуманитарни акции кои што ги организираше Ротари клубот Кочани Виница заедно со Ротаракт клубот, лични донации од членови и средства кои што се соберени од Ротаракт клубот. Ова катче кое што се изработи, односно се направи со инвестиција на Ротари клубот од Кочани, пред се ќе користи на нашите најмлади и најмили, а тоа се децата, учениците во нашево училиште, кои што ќе можат своето слободно време да го поминуваат токму овде, на ова место, како за време на малите одмори, така за време и на часовите, каде што заедно со своите наставници ќе можат да ги одржуваат часовите во природа, да одржуваат часови во природа, а сепак внатре во затворен простор во нашето училиште. Ние сме во тек на разговори со Ротари клубот од Кочани, Виница, за реализирање на уште еден друг проект и се надевам, како што реков и пред малку, нашава соработка со Ротари клубот дека нема да заврши овде, на ова место и со овој проект, туку ќе продолжиме да соработуваме и понатаму, се со цел да ги подобриме условите за работа на нашите ученици овде во нашево училиште. Ротари клубот Кочани Виница досега има реализирано голем број проекти, а со уште позасилено темпо ќе продолжи во иднина со реализирање на зацртаните среднорочни и долгорочни проекти.